Турмичани веруваат во јавното здравство. Сметаат ли дека им се пружи соодветна нега од страна на здравствените власти во време кога светот, но и нашето здравство се бори со непознатиот непријател COVID-19. Денес ги запрашавме струмичани дали и колку веруваат во здравствениот систем во Струмица, но тие се со поделено мислење. Не. Зошто не веруваат? Нема ништо здраво, сичко труло. Што да ви кажам, и верувам и не верувам. Кажете ми колку верувате на здравството во Струмица? По проценти ли? Вие, ваше мислење, колку верувате? Да, доволно верувам. Таму сум 40 години веќе, уште малку. Нема кој да заведе сметка, таму многу лошо. Ништо не можеш да кажеш. Нема, не сум бил на болница. Тоа што слушате? Еми, кажуваат, некои го укривуваат Филипче, го критикуваат здравството, го критикуваат. Не ги прималя матичните лекари. Какви работи слушам? Попросишно добро, аз мислам. Добро, аз мислам, за толкова нема некои пропуси, не знам друго. Кое е повредено, има ли некои повредени или не. Аз мислам дека добро, за толкова. Со почетокот на епидемијата, Струмичката болница се соочи со низа предизвици. Се адаптираа простори, цели оделенија кои добија намена за третман на позитивни лица. Лекарите не беа поштедени. Голем дел и од нив го прележаа вирусот. Се подготвува и ковид центар во кругот на болницата. Редовно се врши набавка на лекови и кислород. И со малкуте лекари се става ред во состојбата. Сите се надеваа дека трансмисијата идната година ќе биде попасивна. А идната година ќе биде и клучна со пристигнувањето на вакцините против COVID-19.